Западна Сахара е делумно призната држава во западот од Африка. Тие политички се дел од Мароко, но многу години пробуваат да станат своја држава. Корењата на овој конфликт е поради европската колонизација. Западна Сахара е под шпанска колонизација, но додека Мароко е под француска. Но одма од кога се ослободиле од Шпанија и од Франција, Мароко и Мавританија требало да го поделат овој предел. И така во 1975 година е направена револуционерска организација наречена Полисарио Фронт, што е за слобода на Западна Сахара. И така Полисарио се тепале и со Мавританија и со Мароко. Но во 1979 година Мавританија не можеле веќе да се тепаат и се тргнале од овој предел. И со рапидно завземање на територија од Мароко, Мароко успеале да завземат многу голем дел од Западна Сахара. И Мароко изгради голем ѕид на цела граница меѓу Полисарио и Мароко. И овие граници се останати се до ден денеска. Но сепак Мароко кажува дека цел дел од Западна Сахара е под Мароко. Но Западна Сахара признава дека границата е до тука. Западна Сахара, како делумно призната држава, е призната од 82 држави. Но за неколку години ќе се зголеми овој број, затоа што Шведска, Бразил, Чиле и Австралија ќе ја признаат државата во иднина. Но нема да заврши овој конфликт за многу години, затоа што Полисарио и Мароко се тепаат и до ден денеска понекогаш. Последен пат кога се тепаа беше во 2020 и сега, до сега е мирно. И тоа е тоа за ова видео, сабскрајб и лајк и се гледаме у следно видео, гледајте други видеа тука.